Законот за реорганизација на владиниот кабинет и екипирање на собраниските комисии и тела во фокусот на првата координација на собраниският спикер Африм Гаши со представници на партиите. На средбата биле присутни пратеници од сите парламентарни партии и од власта и од опозицијата, но за сега конкретни заклучоци нема. Иако се очекуваше токму денеска пратеници од новото владеачко мнозинство да ги поднесат законските измени за трансформација на министерствата, од ВМРО-ДПМН е велат дека се уште работат на предлог законот, а во собрани ето ќе го поднесат следниве денови. Повик за поддршка до СДСМ и Европскиот фронт, предводен од ДУИ, упати и од албанската коалиција Вреди. При крај сме со целото законско решение, очекуваме деновиве и да официјално биде поднесено. Со истото ќе ја запознаеме јавноста, медиумите, меѓутоа и колегите од другите пратенички групи, врз основа на што очекуваме да добиеме поддршка на она што го планираме да го испорачаме како продукт на граѓаните во наредниот период. Мислам дека нема причина за да се одбие и да не се прифати од страна на другите партии опозициони, од страна на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и Европскиот фронт, бидејќи е за подобра функционалност според планот на функцијата од страна на новиот владин кабинет. Од СДСМ и ДУИ прво ќе чекаат да го видат законот за нов владин кабинет, па потоа ќе одлучат дали ќе го поддржат. За социјалдемократите прво важно е да се формираат собраниските комисии за да може собранието да функционира, додека според Европскиот фронт со ова законско решение на министрите од Вреди им се одземаат ингеренциите, а тие според ДУИ се нелегитимни представници на албанците. Дали ќе дадеме поддршка во однос на законите за како што тие ја нарекуваат реформа на администрацијата, треба тие закони прво официјално да дојдат во собрание. На невидено поддршка или неподршка не може да биде дадена. Треба да ги видиме законите, што е тоа што пишува во нив, кој е официјалниот текст и на основа на тоа ќе донесеме заклучок, одлука и на ниво на партија и на пратеничка група, дали ќе бидат поддржани овие закони. Од тоа што слушаме, тоа му служи само на ВМРО-ДПМНЕ, во нивната предизборна програма што беше, и продолжува да се во неколку институции, кај што очигледно ќе водат нелегитимните представници на албанците во владата, кај што им се одзимат надлежностите, и со тоа фактички се, уште во самиот старт се докажува дека без легитимитет секој може да си поигра како сака со ресорите и со надлежностите во ресорите. За да помине законот, најпрво треба да се формираат две тематични комисии за политички систем и законодавноправната, па потоа да се закаже пленарна седница на која тој ќе се разгледува, најверојатно до петок. Мнозинството на ВМРО-ДПМН е знам и вреди, во моментот број 78 пратеници, но очекуваат да обезбедат двотретинско мнозинство за да се изгласа овој закон.